Почитувани, повод за денешната пресконференција е работата на јавното претпријатие Паркиралишта Струмица, кое е под ингеренција на општината на чело со Заев. Ова јавно претпријатие со девет вработени од формирањето до денес во континуитет работи нерентабилно и бележи загуби. Според податоците од завршната сметка, во 2011 година остварен вкупен приход од работењето во висина од 703.228 денари, а направените трошоци изнесуваат 2.842.935 илјади денари. Тоа покажува дека претпријатието со девет вработени остварило загуба од 2.139.167 денари или 35.000 евра само во 2011 година. Овој податок доволно говори за несовесното и недомаќинското работење на претпријатието и состојбата во која се наоѓа, а тоа треба да го знаат граѓаните на општина Струмица. Милионските загуби на паркиралишта Струмица, кој беше бомбастично најавуван од градоначалникот Заев, веќе 4 години се покриваат од буџетот на општина Струмица. За 4 години, општина Струмица од буџетот издвоила 10.807.000 денари или 177.000 евра. Народни пари за да го покрие недомаќинското работење на паркиралишта Струмица. Господине Заев, која е целта на формирањето на паркиралишта Струмица, ако веќе четврта година поред остварува загуби или за 4 години работење го чини општинскиот буџет 10.807.000 денари? Дали паркиралишта Струмица свесно создава загуби и единствена цел му е да вработува партиски активисти на СДСМ, кои градоначалникот Заев и локалната власт ќе ги плаќа со парите на граѓаните? Благодарам.